Месецот на ретките болести, февруари, во Гостивар ќе се одбележи со повеќе активности, а беше повод и за покренување на иницијатива за поддршка на ученици со ретки болести и попречености. Овие деца кои посетуваат настава во основните и средни училишта на територијата на општина Гостивар ќе добиваат месечна стипендија. Иницијативата ја покрена Јосиф Мишевски од гостиварско Тумчевиште, кој е активист за лицата и деца со ретки болести. Стипендирањето ќе почне да се спроведува откако ќе се завршат неопходните административни подготовки и процедури. Иницијатива на Јосиф, кој што е наш претставник во Министерството за здравство, на кој посебно би сакал да му се заблагодарам, кој ја иницира оваа средба, ние како општина одлучивме заедно со сите советнички групи, прво да ги идентификуваме личностите со посебни потреби, но и попреченост во општината. И од вчера до денеска успеавме да идентификуваме некаде околу 30 до 35 ученици во основно и во средно училиште. Ние едногласно одлучивме да ги стипендираме како општина Гостивар секој месец овие ученици со ретки болести и попреченост. Во моментот не се предвидени вакви средства во буџетот, меѓутоа мислиме додека ги идентификуваме сите и да го поминеме тоа во совет и во првиот ребаланс на буџетот да ги предвидиме, бидејќи не се работи за голема сума на пари, може тоа да се покрие. Во рамки на одбележувањето на месецот на лица со ретки болести во Гостивар се организираше символично боење на дланките во кое учествуваа општинското раководство, административци и советници. Најавено е дека се предвидува и осветлување на општинската зграда во боите на ретките, како символ за потсетување дека на овие луѓе треба да им се посвети доволно внимание.